Понеделник, 29 април, кратки вести во 12 часот. Само минатата година на работното место загинале 15, а 93 работници биле повредени, соопштија од Македонското здружение за заштита, а по повод Светскиот ден за безбедност и здравје при работа. Според нивните податоци, во Охрид лани загинале двајца работници. Најмногу смртни случаи имало во градежништвото, а најмалку повредени во преработувачката индустрија. Негрижата, неказнувањето на оние кои не ги почитуваат законите, како и недостатокот на анализа за причините кои довеле до тоа, се главните пречки за безбедноста на работниците. Младите музички надежи од Основното музичко училиште Методи Патче продолжуваат во континуитет да нижат награди и успеси. Од државниот натпревар во организација на Здружението на музички и балетски педагози, охридските флејтисти од класата на професор магистер Нина Момировска освоија една прва специјална награда и пет први, а забележителен успех имаа и флејтистките од класата на професор Оливера Петкоска. Пијанисти од класата на професор Ана Ѓоргиовска се вратија со една прва награда и две втори награди. Виолинисти од класата на професор Елица Рашкова и Мухамед Бајрам ги освоија највисоките, една прва специјална награда и три први награди, додека хармоникашите од класата на професорот Филип Гавриловски освоија по една прва и втора награда. Ученици од Општинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски и Општинското средно училиште Свети Климент Охридски од Охрид учествуваа на државниот натпревар по роботика, електроника и програмирање Робомак, што се одржа во Скопје. Учествуваа учениците Бобан Кочески, Јорданчо Тупановски и Нина Стевоска. На овој државен натпревар учествуваа и други 51 ученик од средните училишта во Република Македонија. Робомак е годишна меѓународна студентска работилница и натпревар по роботика, автоматика, електроника и вештачка интелигенција што се одржа по 12-ти пат на Факултетот за електротехника и информациски технологии. Времето денес сончево и топло со мала локална облачност, дува слаб до умерен североисточен ветер, максималната температура во Охрид до 21 степен. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.